Дечки, дојдовте, ја средував собата, првен се миев, јадев тоа. Ако сакате да знаете што се дере у позадина, у позадина се дере Бамбо. Бамбо ваде. Сега ќе се спремам, го чекаме Андреј да се телепортира од кисела вода. Андреј да се телепортира од кисела вода, за да допринтаме вакви. Како стално? Го чекаме Андрејчо да дојде од кисела вода, за да им спринтаме такви флаерчиња, зашто почнува да ни снемуваат, а немаме за вас, дечки, а сакаме да имаме за сите. И ние сега тоа го чекаме Андреј, го чекаме Бамбо да пушти камера за да го покажам, бидејќи многу убаво ме замоли дека сака да ми биде у влогот. Ти твојата се жалиш, ти за твојата. Види ми ја косата. Се жалиш ти за твојата, а моја не, ја што да кажам? Еве го Бамбо каде е, поздрав до него, кажи поздрав до моите гледачи. Така. Е, слика у слика ти. Јас, брат, сега влогам малце, за да те ставам тебе у влогот, зашто ме замоли на убав начин. Абе, моќта на едит све ти прави. Само да го. Кажи, Мартино. Чекај малку. Не, не! Нема интернет. Има интернет. Значи, на сабота, јас денес треба да се одмарам. Јас денес имам многу работа. Од кревет. Така, дечки. Еве го црниот ѕвони и ќе се вратиме за 3 секунди. И, дечки, сега малце пред да излезам од дома, се спремив. I look good. Сега идеме да го пречекаме. Сега идеме да го пречекаме крикет. И да го видиме, така да је, се гледаме таму. И дечки, Андре го изгубивме. Кој Андре? Андре Крикет. Но ова е новиот јутубер, тука ќе има едно такво коцкиче до неговиот јутуб канал. Ве молам, ве молам, субскрајбнете му. Ќе почне да снима, почесто, ако не почне, ќе даде ќутек. И тоа ќе по трактор ќе се. Да. Црвен. Трактор, motherfucker. Сега ние идеме до кај мене дома. Че, морам да ги покријам улиците, вака, да не дознаат кај живеам. Нема везе. Идеме до кај мене дома да на брзина да се спремам ја, па идеме до кај Андреј да бара Да барам што, ајвар. Да бара ајвар у фрижидер. Не, он да се спрема. Колку е сат, бе? Колку е сат? Еве колку е сат. И сега идеме до кај мене, па после ќе идеме до До кај него? До кај него, па да принтаме. Кажи што ќе принтаме. Ќе ви кажа. Да, кажа, да, флаерите. Ќе ги принтаме флаерите и после ќе идеме на Блек. Оу, на Блек не му се јави. Ајде, после. Ник се спрема. Не знам дека. Ја ќе едитирам, ама боли ми го курс. Беше тој манекен со било. Ајде се гледаме после. Ова ќе иде на YouTube, знаеш? Без заебанци, здраво, како сте, Слик Official. Да. Ова е Крикет, кај Крикет сме, он ми го држи телефонот, зашо ми е ранче бој. Чекај, стој, стој малце. Нели си исти? Ха-ха-ха-ха-ха. Здраво, како сте? Дојдовте, ние сме моментално пред Midnight. Таму некаде. И Андреј презима да го влога. Камермански услуги. Камермански услуги. Го плаќам 0,5 од ден. Мислам дека од месец беше. Да, да, у ствари од година. О, да. 0,5 денари од година. Ние сме пред Midnight. А, чекај. Ние сме пред Midnight, треба да чекаме уште сат и 15 минути. Имаме глупи, дојдовме многу порано. Имаме некои работи тука. Нека остане тајност. Тајност. Имаме некои работи тука. Не знам што да им кажам. Што да им кажеш, очекувајте снимки од вечерта и се гледаме. И се гледаме на крај на видеото. На крајот, скроз? Скроз? Скроз. И како сте, дечки, добре дојдовте у крајов на видео. Знам дека немаше многу податоци од тоа како половично денот ми е влоган, знам. Но, знаете, она изрекана кој ќе кажат, што помалку снимаш, а што поише уживаш у моментот, значи, што помалце снимаш, толку подобро си помина. Што поише си обрнуваш внимание на телефонот, толку поише си, полошо си помина, не знам, као, тоа е тоа. Сакав да кажам уште едно фала ви на сите што дојдовте, ни ја направивте вечерта. Вечерта многу добро си поминавме, тоа што требаше да излетаме на брзина, тоа е друго, но јас многу добро си поминав и сакам да му се заблагодарам на на каналот Техно Галакси. Човекот што го нацртал ова е Александар Коминовиќ. Еве, дечки, фала му многу. Фала му многу, ми значи цртежов многу. Бурната реакција беше, ако некој не видел, кога ми го даде цртежот, бурната реакција беше колку добро ме нацртал. Ова ми е мојот прв фанарт и ќе го чувам. И многу е добро нацртат и фала многу, ова ќе го, неговиот канал е Техно Галакси, одете, проследете го, мислам дека има видео што не снимал. Уште еднаш сакам да кажам, фала ви што дојдовте, дечки. Гледаме следно видео.